Сара Кузмановска и прашува како влијае чашата негазиран сок врз апетитот кога е испиено од сабајле пред појадок. Сара, затоа што ми потенцираше и бренд, али не сакам да зборувам конкретно за брендови и да можеби, еве, да ги ставиме во негативна конотација, бидејќи не е тука местото за тоа да го правиме, за да правиме антиреклама, но конкретно за сок кој што, ете, ти ме праша за Тетра Пак и купен од маркет, веднаш ќе ти кажам дека е најлошата варијанта за да го почнеш денот и воопшто да го имаш во било кој дел од денот сокот како пијалак и како опција, затоа што тоа е огромна количина на шеќер, која што желудникот нема да ја исперцепира како храна и најверојатно после пиење на сок ќе доживееш голем пик на нивото на шеќер во крв, пошто ќе се активира панкреасот и инсулин, пошто ќе го тргне тој вишок на шеќер и пошто после пола час ќе имаш повторно потреба за дотур на шеќер, кој што најверојатно ќе биде во цврста форма и ќе биде некаква грицка, чоколадо или тесто. Затоа, ако одиш веќе со почеток на денот со нешто течност, јас би ти препорачал можеби некаков овошен протеински шејк, доколку сакаш да го имаш вкусот на овошје. Цеден сок исто така не би одел, затоа што многу подобра опција ти се блендирани овошја, како смути. Цедениот сок не дека е нездрав, но ги исфрлаш растителните влакна, исфрлаш и одредени витамини, минерали и со тоа ја намалуваш неговата хранлива вредност. А шеќерите ги добиваш, така да би ти рекол да одиш или со варијанта на блендиран сок, односно овошје, или со варијанта на овошен протеински шејк.